во 7 точно 00 сите избирачки места беа отворени. Немаше никакви проблеми. Снабдевани се со сите изборни материјали и во тој аспект не сме имали проблеми. Меѓутоа во тек на времето многу граѓани гласачи се жала дека не се во избирачки список, иако дел од нив имаат биометриски документ, било пасош или лична карта. Ние овие случаеви ги евидентираме и нормално дека ќе го информираме и Државната изборна комисија, тоа е во нивна надлежност. Паралелно ќе го информираме и ОПСЕ, ОДИР и другите наблюдувачи. До сега, што се жалиле, бројката е околу 200. Околу 200, да. Знае ли пред тоа дека може ли да се проверат дали ги има на избирачки список? Многумина од нив секогаш гласале во истиот, во истата избирачко место.